Ракометарите на Металург денес ќе го отворат осмото коло во Д групата во Лигата на шампионите. Металург од 20 часот ќе му гостува на Шафхаузен. Металург во досегашниот тек од натпреварите во групата има забележано две победи, од кои една е токму над Шафхаузен. Најсилниот противник во Лигата на шампионите, пак Вардар, е на три дена пред почетокот на дерби натпреварот од осмото коло на Лигата на шампионите, кој ќе го пречека лидерот Барселона. По поразот во Шпанија, македонскиот првак сигурно ќе цели кон шестата победа во елитното натпреварување, а поддршка секако ќе има и од бројната публика во спортскиот центар Јане Сандански. Лазаров и друштвото се дополнителен мотив за секој ракометен љубител, а заминувањето на Карабатич остава реална шанса за македонскиот првак да заработи нови два бода. Македонскиот женски ракометен првак пак ЖРК Вардар во сабота го пречекува Хипо во последното коло од групната фаза во Лигата на шампионките. Црвено-црните се фаворитки за овој меч, но тоа мора да го потврдат во спортскиот центар Јане Сандански. Индира Кастратовиќ очекува сериозен пристап од своите ракометарки, но исто така и најави дека шанса ќе добијат оние кои вообичаено поголемиот дел од средбите ги следат од клупата за резерви.